20 ноември е 324-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината останува уште 41 ден. 1906 година е роден Живко Фирфов, истакнат македонски етномузиколог, педагог, диригент и музички деец. За својата богата музичка активност има добиено повеќе награди и признанија, меѓу кои и почесен докторат на Географското здружение од Колумбија и Соединетите Американски Држави во 1955 година. 1916 година е роден Васил Куновски, македонски поет за деца. Работел како уредник во редакцијата на Детската радост и во Македонска книга. Бил член на Друштвото на писателите на Македонија од 1949 година. Добитник е на повеќе книжевни награди: Младо поколение, 13 ноември, 11 октомври, награда за животно дело во 1972 година. Неговите дела се преведувани на повеќе јазици: српски, хрватски, словенечки, албански, турски и руски јазик. 1959 година, Генералното собрание на Обединетите нации ја усвои Декларацијата за правата на детето, документ со кој се утврдени не само принципите за заштита на децата во светот, туку е и основа за помош на милион деца. Со текот на годините со финансиска помош од Детскиот фонд се опремени многу здравствени центри во светот. 1991 година. Во Скопје, во Собранието на Република Македонија, свечено е прогласен Уставот на Република Македонија, усвоен на 17 ноември 1991 година. 1993 година. Авион од типот Јаковлев 42 на македонската авиокомпанија Авиоимпекс се сруши во близина на Охридскиот аеродром. Во несреќата го загубија животот 115 лица. 1944 година. Починал Јован Алексоски, македонски партизан, борец во Народноослободителната војна на Македонија. Загинал како борец на 15-тата поречка бригада, 48-ма дивизија во борбите кај Кичево. 1995 година. Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија стана полноправен член на Меѓународната хелсиншка федерација, беше речено на годишното собрание на Меѓународната хелсиншка федерација во Истанбул.